Я сам магистр Максим Мацевский, участвую в как преподавач в ова проектна активност, која што беше спроведувана во Република Македонија од страна на ЦЕФ, ЦИФА и Министерството за финансии. Би сакал да изразам голема благодарност што имав можност да учествувам во самиот проект од самиот почеток. И ова во суштина представува една круцијална и многу значајна активност за Република Македонија и за сметководителите и внатрешните ревизори во Република Македонија, од причина што имаме повеќе значајна активност, од една страна зголемување на капацитетите и знаењата и вештините на самите вработени внатрешни ревизори и сметководители во јавниот сектор, а од друга страна подобрување на општеството во Република Македонија во делот на отчетноста, транспарентноста и јавноста на делот на управувањето со јавните финансии. Како предавач се здобив со дополнителни знаења и вештини од аспект на она што значи пренесување на знаењето од меѓународните експерти и колегиото од ЦЕФ за начинот на пренесување на знаењето и од страна од она што значи пишена литература и подготвени од ЦЕФ и ЦИФА. Но во исто време горд сум што успеав сето она моја знаење и вештини да го пренесам на студентите, кои што се надевам дека ќе им користи во секојдневното работење. Верувам дека во Република Македонија ќе се најдат сили и можности да оваа активност продолжи понатаму по пат на локализација на едукациите и сертифицирање на сметководителите и внатрешните ревизори во јавниот сектор, од причина што на тој начин ќе се создаде едно јадро кое што ќе представува основа за подобрување на начинот на известување за финансистите извештаи во јавниот сектор, воедно и за поголема транспарентност и соочетност на начинот на користење на јавните средства. Уште еднаш благодарност до колегите од ЦЕФ, благодарност до ЦИФА и самото министерство кое што ни овозможи да учествуваме во оваа проектна активност.